Европа има шанса да исправи историска неправда, порача премиерот Христијан Мицкоски, повикувајќи да се изгласа извештајот за Македонија во Европскиот парламент со текстот кој го подготви известувачот Томас Вајц. За Мицкоски е очекувано што бугарски европратеник поднел амандман со кој бара пред зборовите македонски идентитет и јазик да пишува сегашен. Тоа е суштината. Создавање на нова сегашна македонска нација која што почива на основите на бугарската нација. Тоа е суштината позади сето ова. Нема врска неколку стотини наши сограѓани во преамбулата. Тоа е само пред завесата. Позади завесата, ова е суштината. Премиерот ја критикуваше претходната власт што го прифатила францускиот предлог. Секој оној кој не верува во ова, или е политичка аналфабета, или свесно сака да ги манипулира граѓаните. Известувачот Вајц неодамна во интервју појасни зошто решил во текстот да ги спомене македонскиот идентитет и јазик. Macedonian identity has been questioned, not just by Bulgarian neighbors, but on an earlier stage also by your Greek neighbors. It is needed to mention this and Вајц очекува мнозинството европратеници да го поддржат неговиот, како што вели, конструктивен извештај, додавајќи дека во него сепак пишува дека уставните измени се чекор за да се продолжи напред по евроинтегративниот пат. Расправата за извештајот започнува во среда.